Вклучи го мозокот, исклучи ја струјата е насловена новата кампања на Министерството за економија, сѐ со цел да се постигне поголема енергетска ефикасност. Кампањата следува како резултат на последните покачувања на цената на електричната енергија, кој што е светски тренд. Министерот за економија Валон Сарачини изјави дека доколку се спроведат мерки за енергетска ефикасност, можно е да се заштедат од 20 до 40% од енергенците. Доколку сите ние се заложиме кон поефикасна употреба на електричната енергија, со поефикасен начин на затоплување, поефикасна изолација и поефикасно осветлување, можеме да заштедиме од 20 до 40 на сто од нашите трошоци за енергија. Министерството за економија како енергетско ефикасни мерки ги предлага менување на сијалиците и апаратите за домаќинство, менување на прозорците, подобрување на изолацијата на домовите, како и инсталирање на сончеви колектори, за кои што владата доделува субвенции. Министерството за економија и оваа година има издвоено во рамките на својот буџет средства од 6 милиони денари за субвенции за сончеви колектори. Оваа активност почнуваме да ја реализираме веќе од месец февруари. Професорот Константин Димитров од Центарот за енергетската ефикасност на Македонија изјави дека инвестицијата во енергетско ефикасните проекти секогаш е исплатлива. Вложено евро пари во енергетска ефикасност ви се враќа со добивка од 3 евра. Нема подобра инвестиција отколку било кој, од домаќин до индустрија, да вложи во енергетска ефикасност. Министерот Сарачини додаде дека ќе се доделуваат субвенции за социјално загрозените семејства, сѐ со цел тие да имаат намалени трошоци за електрична енергија.